Те вестите на Сител. Во студиото со вас, Маријан Ников. Добро утро, вести на Сител во ОСУ. Министерот за надворешни работи и надворешна трговија Тимчо Муцунски денеска ќе учествува на Министерската конференција за хуманата димензија на формулата за мир на Украина, која се одржува во Монтреал, Канада. Конференцијата е организирана во копартнерство од страна на Министерствата за надворешни работи на Канада, Норвешка и Украина. На конференцијата се очекува министрите да разменат мислења за ставовите околу враќање на војните заробеници и незаконските притворени цивили како резултат на руско-украинската војна, како и за изнаоѓање на најсоодветни механизми за враќање на незаконски раселените и присилно депортирани украински деца од страна на Руската Федерација. Дополнително се очекува од конференцијата да произлезе и акцијски план за ослободување на притворените цивили, воени и политички заробеници, како и за враќање на депортирани деца. Планот ќе опфати и мерки за нивна рехабилитација и повторна реинтеграција во нивните семејства по враќањето во татковината. Во рамки на конференцијата предвидено е Муцунски да освари и неколку билатерални средби. Европската комисија го објави извештајот за напредокот на Македонија и другите земји кандидати за членство во Европската унија. Констатацијата дека уставните измени не се направени е клучна. Прилог на колешката Катерина Нешкова. Борба против корупцијата и организираниот криминал, но и реформите во правосудството се областите каде Македонија не бележи напредок или пак бележи многу мал во изминатава година, измерила од Европската комисија во последниот извештај за напредокот во евроинтеграциите објавен денеска. Во извештајот се нотира дека државата постојано ја истакнува својата политичка посветеност да напредува во преговорите, но и дека треба да превземе решителни чекори и за реформите, и за почетокот на преговорите. Меѓупартиската работка е од суштинско значење за забрзано спроведување на реформите поврзани со Европската унија во интерес на граѓаните. И покрај обидите, досега не е постигнат напредок во донесувањето на уставните измени, со цел во уставот да се вклучат граѓани кои живеат во границите на државата и се дел од другите народи како бугарите, како што е наведено во заклучоците на Советот на Европа од 18. јули 2022, на кој земјата се обврза да ги превземе, пишува во извештајот. Иако авторитетите во Брисел констатирале дека земјата одржува добри односи со другите држави, тие бараат постојните билатерални договори, договорот од Преспа со Грција и договорот за добрососедство со Бугарија, да се спроведат во добра волја. Во делот на реформите со правосудството, Европската комисија бара да се ревидира законската рамка за судскиот совет и да се зајакне неговата транспарентност и независност. Сепак, Брисел изразува загриженост околу најавите за можно распуштање на судскиот и на обвинителскиот совет. За поефикасна борба против корупцијата се критикуваат последните измени на кривичниот законник, а дури се предлага да се донесе и нов кривичен законник со имплементација на препораките на ГРЕКО. И покрај забелешките и одвојувањето на Македонија од Албанија на евроинтегративниот пат, од Брисел велат проширувањето останува приоритет. I think that enlargement is among the top three issues our leaders are discussing nowadays. And this is not only due to the rapidly changing and challenging geopolitical landscape around us, but it is also the very fact that it is in the interest of Europe to enlarge. They have applied for membership because they consider membership to be the long-term guarantee for peace, stability, security and prosperity. And now it is for us to show them that this is the case also in reality. Новиот евроамбасадор Рокас, извештајот по Пладнево го предаде и на македонските власти, председателката Силјановска, собраницкиот спикер Гаши и на премиерот Мицкоски. Ова може да биде платформа на која што ќе може да работиме заедно во предстојната година. И премиерот имаше точни упатувања дека извештајот покрива период на три влади, дека има ограничен или одреден напредок во некои области, но важно е дека нема уназадување. И ние навистина посветено ќе работиме рака под рака заедно за кога за една година ќе го правиме ова истово, можеме да кажеме дека има многу поголем напредок.
Премиерот вели дека извештајот е реална слика на состојбите, но и дека новата влада нема да одстапи од реформите. И без овој извештај, како прв човек на владата, знам дека граѓаните живеат тешко и дека ни се потребни крупни чекори напред, клучни реформи и она што може би за мене представува клучен приоритет, тоа е борба против криминалот и корупцијата. Затоа ви уверувам дека ние, како нова влада, работиме интензивно и посветено за она што значи подобрување на состојбите во сите области, особено во оние области на живење каде проблемите и слабостите на системот се најголеми. Затоа ни е потребен ангажман од сите нивоа на власт, извршната, но и законодавната и судската, како и од нашата администрација и останатите чинители во општеството. Европската комисија секоја година во октомври доставува извештај за напредокот на државите кандидатки за членство во Европската унија. Катерина Нешкова, Сител телевизија. Премиерот Христијан Мисковски вели дека би било наивно во собраниска процедура да влезат уставните измени без Бугарија да има влада. Тој побара обединување и поддршка од сите обштествени структури за процес на уставни измени со одложено дејство. Разбира дека треба да се добие било каков сигнал за да можеме да одиме чекор напред. Сигурно нема да влеземе во било каква авантура, инаку ние можевме тоа многу порано да го направиме ако бевме почетници во оваа работа. Ние не сме ниту Бујар Османи, ниту Маричич, ниту Ковачевски да бидеме лековерни, наивни, да веруваме на интересите на трети страни. Додека јас сум председател, ова е нашата прва цврста одбранбена линија. Тука сме, кој ќе направиме потек само во моментот кога јасно ќе го видиме крајот. Без јасно да го видиме крајот, нема ништо да направиме. Ве молам, не смееме, сите мора да се обединиме. Ќе бараат меко ткиво да не тука пресечат. Мораме да се обединиме. Ако сакаме да успееме, сите да бидеме како едно, и вие медиумите, и јавноста, и политичките партии, ако сакаме грешката на овие од претходно да ја исправиме. Консултациите за нов состав на Комисијата за помилување се во тек, на председателката на државата Селјановска Давкова не и се брза. Таа појаснува дека се разговара со луѓе од сите профили, но за евентуални измени на начинот на помилување на судените лица, вели дека ќе се сослушат искуствата и на поранешни членови на Комисијата. Да, тоа беше неколку пати закажувана и одлагана средба заради други настани. Мислам дека е добро време да се слушнат мислењата на сите предходни членови на комисиите за потоа да видиме какви се нивните искуства, кои се нивните сознанија и каде треба да, во кој правец треба да одат промените. Набрзо ќе се соочиме со обвинение од Советот на Европа дека можеби понекогаш сме го суспендирале правото на помилување на луѓето, што може да се третира како тортура. Значи, во затворот не седат, а може и да седат само научници, интелектуалци. Седат луѓе кои сгрешиле. И затоа има право на помилување доколку посторената грешка тие направиле чекори на ресоцијализација. Ракометарите на Еврофарм Пелицер Македонија.